za da go napušta svojto dalečno vreme. I da zapova po beskraji, kade što nekogaš nikoj ne znajem za pepel da. I da zapova po beskraji, kade što nekogaš nikoj ne znajem za pepel da. Почитувани гледачи, добро вечер. Еве и денеска сме тука во студиото на Вистинската телевизија, заедно и во соемисијата во потрага по Вистинскиот збор. Кога тргнав наваму во студиото, и облеков не случајно, значи наметнава мајца, Слободата живее тука, ми ја дадоа како подарок неодамна на фестивалот на монодрамата во Битола. И со ова мајца сакам да кажам дека навистина има слобода. Ние секогаш велиме и мислиме дека треба повеќе и повеќе и повеќе. Но јас како уредник и водител на оваа емисија навистина имам слобода во оваа телевизија. Немам никакви ограничувања, никакви суфлирања и токму со ова мајца сакам да го потврдам тоа. И уште збор два само за мајците, често ни ги подаруваат, а ние голем број од тие мајци воопшто не ги не обликуваме, бидејќи на нив или има некои личности што се политички, или има обележја, знакови и слично на партии, па тие мајци ги носиме само во собствениот двор. Ретко вака добиваме мајци со некој слоган што можеме и јавно да ги носиме. Толку со мајците. Вечерва имам навистина ретка и убава, пријатна можност да разговарам со Гордана Јович-Стојковска. Ние со Гордана се знаеме многу одамна, но јас морам јавно да кажам дека посебно ја почитувам, бидејќи она е многу трудолюбива и заднезе веќе има сериозен литературен опус и како писателка, но и како преведувачка. И токму затоа, еве, денеска ја поканив Гордана да ни биде гостин во нашата емисија и да ја направиме една портрет емисија што исклучиво ќе говори за незиното досегашно, сегашно и идно творештво. Па првото прашање е, секоја се навраќаме на родните места. Гордана Јович дојде во Македонија од Грделица, значи од соседна Србија. Многумина знаат каде е Грделичката клисура, но еве и сега ќе ги подсетиме, таа е во близина на Ниш и веднаш, Гордана, одиш ли често во Граделица или па се поредки? Последна година, да речам, не, јас имам таму куќа и ден денес имав и стан свој време на родители така? Почина, па одедно тоа ете да. Се откажав. Имам не голема, меѓутоа предивна фамилија. Се уште еден чичко ми е жив и така. Додека е многу често ќе одиме и децата ни се многу врзани. Значи си имаме еден, тоа е некој си традиционален фамилијарен однос научен со векови. И се држиме, а еден ден не зборам да сум, дека сум Граделичанка, мислам, со гордост и така. Гордана, како дојде во Скопје? Дојде тука да студираш или имаше некои други? Така, така, да дојдов да студирам, тоа беше една мала кавга со татко ми, бидејќи јас сум едно дете и татко ми се правеше да студирам во Ниш на медицина. Тука, да, да бидеш ја медицина не можев да помислам да студирам. Сакав драматургија, отидов во Белград, таа година немаше драматургија. Игра на случајности и малку детски инает, наравно, беше е ни на твоје, ни на моје, одам во Скопје на биологија. Буквално така. Така. Тука познавав, значи, само
tri prekrasni gospođe za koji, za žal, dve nese su nas. Znači, Katica Čulavko, ja poznavam kako poetesa mlada, koja što tak. Mi beše na neki način jedna isključitelno mila i prijatna osoba. I jedan mali idol u mladost. Pa dobro, u toj moment ona ušte beše mlad. A, ušte bio mlad, znači, ušte ne beše ne bila ona što je Katica Čulavkova. Dobro, da. Ama Svetlana Antonovska, koja što beše vo po politikata. Tak, i mladina. Mladina, nije mladina toga što nema mnogo gledav nekako politika, mada da, Svetlana beše u toj segment politika. I Iskra Nikolovska, Nejašmić, koja što po majka je isto tako grdeličanka, i nije nekako imav me ta sreća da nezina prva bratučetka i ja živejem evo isti od četvrt stanovi, pa dolgo zna, poznanstvo i prijatelj. Pa dobri poznanstva, da, dobri konekcije, dobri vrski i kako i da je, ti dođaš u Skopje, se zapišuješ i završuješ, diplomiraš na filološkiot fakultet. A ne diplomirav jas na filološki fakultet, znači tuka se preferuje posle go Srbija. Inako idejata beše za filološki fakultet, ono i mi koga shvativ da ja tuka ne možem. Znači ja prethodno objavljav u Srbija pospisanija, imaše togaš mnoštvo polja, da, imaš. Venec, književna reč, književna reč, zdravo, časopis, da, mladi, da, znači točno. Predivni spisanija kada što se imaše prostor mladi luđe da objavuvat. Međutom, ako ga dojdu u Makedoniju, se soočio su to, da ja tuka ne možem srpski, na srpski da objavuvam. I ete, imam sreća da vi imam site vas, ke zemam jedna da, ti predivna, beše aktivna u književna mladina na Makedoniji. Generacija na naši autori koji što nikoga što život neće ništa da mi prevedat, toko mi vika ti napiši go na makedonski, a nije će go iščisti me. Među njih i Danilo Kocevski i ti koga me pokanuvaše na emisiji vo radio da. Ja ušte ne zborev dobro makedonski. Tako da zapišav književnost so preporaka na kolegite da odem za da mi bide makedonski pod B, zašto ponivno nemaše da pominam baš lesno ako mi makedonski beše osnoven predmet. I gi poslušav na vistina i pa realno za nekoj 4-5 godini ja počnav da gi pečatam prvite, da gi pravam prvite knjigi na makedonski jazik. I sega vednaš sakam na gledačite da im se obratam i da im kažem, deka ti si поетеса, но ти си и романописец, и преведувач, есеист и книжевен критичар. Создаваш, нормално, мајчин јазик ти е српскиот, и на српски, и на македонски јазик. Оно што е интересно за тебе, ти уште од своите најрани младешки, студентски години, беше активна во книжевната младина на Македонија, и јас се сеќавам уште на оној период за кој што предмалку ти почна да говориш, не само Данило Коцески, туку и Венко Доновски, и Братислав Ташковски, и Славе Рисески, Славе Ѓорѓо Димовски, Ивица Челиковић, точно да не го заборавиме, и многумина други автори беа дел од таа генерација. И ти во литературата влегуваш со твојата, како и сите ние, со твојата прва поетска книга, и она што е мощне битно, ја добиваш и наградата Млада Струга. Тоа е во 1989 година. Ајде малку за тој период и за таа твоја прва книга. Тоа беше чудесен период. Значи, јас како човек што дојде од страна, нели без скоро од македонски да знае, бе фасцинантна, но воздушевена од пријателите. Значи, да не збориме за овој наш колегијален дел, значи, тука малку, еве ќе направам уште еден човек, ќе го спомнам Сашо Прокопиев, да, што помисли пред малку и не реално беше нешто постаро од нас, по големо искуство и све. Значи, ние се дружевме креативно, се дружевме кафански, знаевме по цели ноќи у кафана да поминеме. И многу интересно кога со помладиве, бидејќи ете некако таа книжевна ми остана во живот, па и ден-ден сум со младиве многу често, некако остана да може би и не може да разберат нашето другарување
i deka ovije knjigi izleguva od tije noćni muabeti, od tije priče, znači Evena Venko, da go zeme me papok na svetot, na primjer, ili da go zeme me, da je zeme me simbolikata na Ž bukva koja što ja koristi, во вештица ми се чини. Тоа се све некои причи што сме ги раскажувало онака меѓу себе. И наеднаш се согледуваат во делото, значи од некоја смеја, од некоја шега ние создававме, си помагавме едни на други, читавме едни на други, праќавме, кога се појавија 90-тите компјутери, праќавме, уште немавме интернет, ама онака со, се сеќавам тогаш, големи дискети беа, дававме еден на друг да прочитаме нешто. Имаше и другиот момент, значи, нашите професори. Јас со преголемо задоволство сум го истакнувала. Мене лично професор Гане не ми беше професор, бидејќи јас порано се префрлив во Србија. Значи, меѓутоа... Добро, но почит, сите го викавме професоре. Апсолутно, сите го викавме професоре, меѓутоа тој и беше професор. Значи, кога ќе седневме во бифето и ја почнувам нешто да запрашувам околу некој поим, да речемо, теорија или нешто, Гане се појавуваше утре дента со книга или две, дури имаше обележено, ке ставеше хартија внатре, тоа го правеше господин Друговец. Па и Атанас Вангелов знаеше да не упати што да прочитаме ден денешен во библиотека, имам една тона книги што во еден период, она кога се распадаше држава, кога беше војната, ги набавувавме едва и ги препрочитувавме еден од друг, значи реално имавме чудесно време. Книжевна младина беше една... Ти беше и председател на Книжевната младина Македонија. Да, јас бев последен председател на Книжевна, за жал. Бидејќи сето тоа се трансформира после во систем на здружение, нели? Ако погледнеме низ историја на македонската книжевност, она плејада, врвните наши писатели се излезени токму да, книжевна. И од едицијата Алфа, книжевната младина Македонија. Едиција Алфа. Так. И ја на вистина верувам, знам дека млади ве сака, имаше тука еден многу сериозен проблем со простор. Значи, долги години останавме ние, може би затоа толку долго, таа стара екипа, бидејќи се обидовме да го очуваме просторот на младина, зашто документацијата беше таква да ниеден суд на светот неќе го обореше тој простор на македонската младина. За жал, со некакви игри на бирократија и на адвокатите... Така, кога е во прашање простор... Да, и тоа е ексклузивен простор во центар, значи пред десетина години го отуѓија, значи успеа да го отуѓат простор и така да младина веќе нема. Инаку, Книжевна младина стварно беше авангардна организација, беше секогаш малку онака како што треба писател, малку на страна од власта, со критика кон власта и на некој начин секогаш... Се на блага дистанца. Секогаш водеше кон напредок. Како беше тоа? Непослушноста е секогаш потребна на обшеството. Да, баш така. Што се однесува до мојата прва книга, не тоа беше учење македонски јазик. Да. Северно талкање. Во Куманово имаше југословенски конкурс на кој што можев да аплицирам и на српски. Значи, јас ја добив таа информација, ама се обидов. Значи, она што беше на српски, ја го преработував на македонски, наравно, па колегите помага. Е, мислам дека последно чистење и гледање на таа книга редакција беше кај тебе во радио тогаш, Светлана Христова, Санде, Ивица Челиковиќ. Значи, тамо дочистивме што можеме, мислам дека Светла и беше прв, да, Светлана ми беше прв рецензент на книгата, така да стварно едно прекрасно време имавме и прекрасни можности имавме, што новите генерации баш и ги немаат, ама до некаде има вина и во нив. Апсолутно се согласувам. Убаво што проговоривме за овај период на волонтерско работење, на ентузијазам. Ние тогаш фактички
Не значеше секој денар ако добиевме некој хонорар се разбира, но тоа некако не беше во преден план. Ние повеќе сакавме да настапуваме на манифестации, да се дружиме, да не има нашето име да се објави во списанијата, во весниците. Значи да добиеме одредена слава, да речем, одреден публицитет. Да. Но, оно што е многу битно и тогаш, и сега, ти си мост меѓу Србија и Македонија. Бројни автори од Србија се објавени на македонски јазик, токму благодарејќи ти тебе, и обратно, ти си заслужна за многу преводи, за многу објави во соседна Србија. Еве токму неодамна, еден многу редок автор, Игор Мировиќ од Војводина, од Нови Сад, беше гостин во Скопје, беше представен, и тоа со повод, со причина, бидејќи ти, преку твојата издавачка куќа, Слово Љубве, Букви Букс од Скопје, објави една негова многу сериозна книга, Светлото во светилникот, претходно таа книга објавена во Лагуна од Белград, но на македонски јазик, изворедно преведена од твојата ќерка, Фросина Стојковска, која што навистина постигнала максимум при преводот, многу близко до оригиналот. И тука беше Игор Мировиќ, промоцијата беше во културно-информативниот центар, одбрана, бројна публика, убав настап. Сакам да кажам дека добро е кога имаме амбасадори во културата и во уметноста, каква што си и ти. Твоите резултати, твоите заслуги во литературата на овој план се навистина големи и ти секога знаеш да не изненадиш со некој нов превод и некоја нова објавена книга на македонски јазик и обратно на српски јазик. Знам дека е тоа тешко, дека е макотрпна работа во прашање. Всушност е убава. Привилегија е да си во два јазика. Наистина е привилегија, да. Се случува, ми се случува да преведувам и да ми се јават од Србија и ја да им зборам на македонски, да спочнам да се смејам и обрнуто. Да. Меѓутоа, тоа го работиш константно и наравно мозокот и на еден и на другиот јазик размислува. Да, добро, нашите јазици се блиски. Така, плюс. Иако се различни. Она што сакам ете, на некој начин да подсетам на таа соработка е нешто многу исто така. Значи, ова е нормално, нормално е. Јас сум србинка, мене ми е српски јазик, мој јазик, да, јас како млада го прифатив македонскиот јазик исто така како мој. Овој народ, јас по ништо не го гледам поинаку, него како собствен народ. Така, така. Значи, сите ваши маки, сите ваши проблеми, да не збориме дека бев дел од Младински совет кој што се бореше и кој што единствен беше од сите институции кој што влезе во СЕНИК, значи, во Европски совет на младите под името Македонија. Значи, не сега нешто јас тука да се... Ете, добро, правам, тоа, важна, тоа се факти. Меѓутоа, ние бевме, да, тоа се запишани факти во историјата, што се вели. Значи, секогаш го не носевме тоа со еднаква тежина. Понекогаш пријателите имат обичај да ми велат во Србија си најголема ВМРОвка, во Македонија си најголем четник. Може би има логика во тоа, ама сакам да спомнам уште нешто. Повели, слободно. Цел мој живот од многу мала фасцинира нас од словенската култура воопшто. Од тој дух, секако тука се руските класици, јас учев руски ради херој на нашето време, едноставно, сакав да го читам на руски, ако бев детиште. Во книжевна младина, значи многу рано, 90-тите години, т.е. на почеток на 90-тите години, ние успоставивме еден многу сериозен контакт со бугарски млади писатели. Бевме постојани гости во Несебар на книжевна колонија, они доаѓаа кај нас на млада струга. Осето тоа изроди едно предивно пријателство со Љубомир Левчев, значи на Рацинови, ми се чини 94-та,
Znači, nije, ja se, kaj Levčev, koji što беше со свој сомнежи погледи кон Македонија, така како што беше, во неговиот дом, со актовка до мене, седевме на ручак со негова сопруга и секретарка и ја вадам поканата за Рацинови средби. Значи, Левчев имаше нешто против македонски јазик, против Македонија, додека не дојде во Велес. Таму се запозна со Ренџо, со Гане. Јас се сеќавам дека ние помладите отидовме едно време од хотелот, некаде у некоја друга кафана. Кога се вратив, отидов во соба и покон, што ми имаше, пошто ја пиев водка у тоа време, ми имаше донесено водка и ми ја донесов доле на флаша, бидејќи беше затворен шанкот, нема што да пијат и јас им го дадов подарокот. И после тоа знаете дека со Левчев беше со работка, значи ние бевме објавувани во неговиот Орфеј. Мислим дека одма после тоа... Потоа тој го доби Златниот венец. Така, Златен венец му се преведоа книгите. Ја здравје Боже, кога ќе дојде време, ќе му го преведам роман. Треба со синот Владо да видим која права да ми ги службено отстапи. Значи тоа се некои работи што ние тогаш сме ги правеле... ајде да речем со таа книжевна мисла, ете во твоја потрага по драгоцените зборови. По вистинските зборови. Ако и што останале со многу длабоки корења, значи, тогаш нашите министерство уште не функционира, тогаш никој никого, или беше работава, овие се бугарофили, овие се ова. Ние имавме едно пријателство кое што беше толку книжевно, кое што беше толку продуховено, кое што беше толку беа отстранети политички и слични погледи, што навистина до ден денес тие пријателства функционираат со некои колеги, Бојко Ламбовски, Мирела Иванова, значи луѓе кои што не можам да ги сретнам многу, многу често, ги читам од време на време. Предивни луѓе кои што и денес треба да се повлечат и таа генерација млади треба да се повлече и треба да се соработува. Убаво што ова го спомна, бидејќи не станува збор само за Србија и Македонија, туку и за Бугарија. Ти истовремено соработуваш и со српската, и со бугарската, и со македонската литература и се разбира творците од тие држави, а кога ги спомна пред малку словенските јазици, јас веднаш се фатив за оваа книга, ова издание, речник на јужнословенската митологија, тоа е издание на издавачката куќа 3 објавено. Ова е една прекрасна книга што секој треба да ја има дома во неговата библиотека, бидејќи ова е речник на символите. Буквално така. А символите секогаш го имаат тоа основно примарно значење и во науката, и во теоријата, па и во животот. Нема ништо без символи и символика. Ова е една многу значајна книга што ти ја подготви, но малку сакам да се вратиме и во твојот младешки период, кога исто така ти реализираше неколку проекти, од кои што јас сакам да издвојам два, иако има многу повеќе. Првиот е во периодот од 1990-та до 1994-та година, значи 4 години, ти работиш во Македонската радиотелевизија како сценарист. Притоа, реализираш детски телевизијски драми и серии, меѓу кои се издвојува првиот детски игран филм во Македонија на турски јазик, со наслов Спобенар, и серијалот Децата на Македонија. Малкумина, може би, знаат или подзаборавиле на овој твој период кога ти работеше во Македонската радиотелевизија, но ова се факти, ова се проекти кои што ти ги имаш сработено. Ти недостасува ли, Гордана, новинарството? Реално, Христо, јас се бавев со новинарство, да речеме, пак во рамки на култура, на кажевност. Так, так, да. Не беше тоа класично новинарство. Не беше класично, так. Може би да понекогаш некоја пецкава колумна имам напишано, да. Апропо некои власти. Меѓутоа, да, мислам дека ни фали на нас како култура, како македонска култура, современа нам ни фали реално новинарство во култура. Ние, јас сум од оние луѓе што нема да
dade saopštenije za javnost gdje sam dobila nagrada. Jednostavno nema. Znači, ne, ni apliciram nešto mnogo po konkursite, ama, evo, dobivam po nekoja međunarodna nagrada. Meni mi je sram. Ja sam poinakva generacija, sam takva vaspitana, da nema da brkam novinar koji što ke praša. Drugo, ti si isto vo toj svet iskučitavno aktive, mnogo ti je jasno deka nije stvarno treba na novinarot da mu se javime i da mu kažeme da mu servirame informacije. Ova knjiga i da bide potragično, nije razgovarame po nekoga što novinarite, koji što vi kata, što da ve prašam za vaša knjiga? Znači, osnovno pravilo je deka nije sami za svojite knjigi najmalko zboruvan. I ušte nešto, ti vnimavaš s odbrani zborovi, to ako kaže, no, kako da započna, kako da zavlade neki parazitizam. Novinar čeka gotova informacija koja bukvalno nije će mu je dademe, to i samo treba da ja potpiše. Copy paste. Ili za razgovorot, bukvalno što da te prašam. Da. Ja znam deka je dinamično vreme, no novinar mora i da se podgotvi. I mora da istražuje. Da istražuje. I ušte jedna rabota sakav da te prašam, vrska so tvojite projekti od mladosta, ama značajni. Преку програмата Исток-Исток при Отвореното обштество на Македонија организираш конференција од областта на културната идентификација на кои учествуваат представници на речиси сите земји од југоисточна Европа. Мислам дека и овој податок, и овој факт, и ова твоја активност заслужува внимание, бидејќи ако нешто денеска ни недостасува, да не се лажеме, ние сме далеко и од Њујорк, и од Лондон, и од Париз. Но ние сме тука, ние сме на Балкану, ние сме во окружувањето. Се едно дали ќе го наречат тоа Балкан или Западен Балкан, ние сме дел од Европа, ама ние сме на Балканот. И ти, буквално, со овој твој проект Исток-Исток, на Отвореното обштество на Македонија, го правиш токму тоа, значи правиш една конекција, едно поврзување од областта на културната идентификација, со представници од земјите од југоисточна Европа. Па функционира ли Балканов денеска добро или дише на шкрги? Мислим дека дише на шкрги ние, и не е тоа само со Балкан. Воопшто кога е... Значи, култура има некои поинакви, све има некои поинакви токви. Јазикот се развива, светот се развива, поинакви се времења, некои работи што... Може би нам не ни било е логични, ама да, јас сум со до 90-та сум со компјутер, значи, мада искрено тоа што го работам, сега има тоа на работи што не ги ни познавам на компјутер. Имаме генерација која доаѓа, која што започнува од раѓање со мобилни телефони да. И компјутери. Во тоа време ние бевме малку поинако и во контактите, нашите контакти беа скапи, пошто зборевме со иностранство, нашите контакти беа драгоцени, тогаш немавме интернет, уште немаше мејлови, слично, скайпови и све што се развиваше. И тие наши врски и пријателство стана, што се вели до живот. Повеќе беа физички. Ова беше една наша, ајде да кажем, мудрост. Ние го искористивме и фала на луѓето што беа тогаш во Соровска и нас бидејќи стварно беа драгоцена подршка. Го искористивме моментот и со тоа врзавме Полска, Белорусија, Русија, Бугарија, Србија, Црна Гора. Значи, врзавме една екипа која што буквално беше наклонета кон тој идентитетски момент. И да, беше, не беше уопште политички, може би и тоа не беше многу драго на оние што пресудува. Тој проект траеше 3-4 години, реално имаше фантастични средства во него. Имавме подршка и за хонорари, и за штампање на билтени, и за предстои, и за хонорари, све буквално беше покриено. Меѓутоа, може би... она што недостасуваше, ние некако тука влеговме во таа наша словенска шема, а шемата беше многу лесна, пошто
mladi ljudi stvarno imat poinakvi tenzije i čustva. Znači, kojeg učite staroslovenski, a site sme go pominale to, uvoto mnogo lesno, pa i da neste slohista, uvoto mnogo lesno se naviknuva i za kuso vreme gi prihvaćate jazici da gi razbirate. Da, naši jazici bliski se srodni. I nije pravevme da rečam jedan, znači započnavme nije so prevodi na angleski, znači site ima, site konferencije što se održa, ima i bilteni na angleski jazik, pošto to beše deo od projekta. Ама на сите конференции се зборуваше на собствен јазик. И вие се разбиравте. И следеа текстови на тој јазик, што можевме да ги читаме, ги преведувавме, ги објавувавме. И навистина беше едно богатство, прво да сватиме колко ни се јазици близки и колко тој старословенски и тоа нашето јазичко корење, нашето јазичко потекло е битно за сите нас и колко треба да го чуваме. И тука, ете, ние копавме по тие, ајде да речам, зборови, нели, зашто во тоа време ние живеевме со една поинаква примиса, значи ние пазевме што зборувавме, ние не седнувавме вака пред камера и да кажеме се и се што. У тоа време... Зборот имаше тежина. Ти и јас зборуваме на ти, двајца сме во студио, таква е емисија, меѓутоа ние бевме воспитувани... Ако сме екипа, ја и ден-дене, значи, на најблиските пријатели се објавувам, се обраќам со вие. Бидејќи така, бевме воспитани. Бевме воспитани да водиме сметка што ќе кажемо, ти останува запишано. И имавме сосема еден поинаков пиетет кон се, а не велам дека... И ги почитувавме предходниците, предходните генерации, за разлика од денес, кога младите денеска се почитуваат лично само себе си, и воопшто, како да не име битно ништо што е пред нив создадено. И често кога ќе ги прашам, добро вие, дали сте го читале Јанески, дали сте го читале Конески, дали сте го читале Шопов? Тие веднаш вика не, а викам зошто? Да не се плашевте од штетни влијанија. Па вика да, викам браво. Станува збор за генерација која што ќе има проблем сама со себе. Така. Не се баш така, мислим, сакаат мислам да се фала дека не се, а читаат. Добро, дај Боже да е така. Меѓутоа имат некоја у себе нели индивидуалност да покажат посебност, ама ќе се вратат на вредностите, убедена сум. Сепак се неминовни, така. Сепак се тоа образовани, паметни деца кои што еден момент ќе сватат дека не може една пост... Нема стебло без корен. Абсолютно. Нема порака, не може порака на мобилен од три реда да биде уметност. Абсолютно. Тоа ќе се свати еден ден. Оно што се збореше ќе умре книга, не може да умре книга. Така е. А 90-те години ние правевме трибини полемики, ако се сеќаваш, каде е крај на книжевноста, дали постмодерна ќе ја згасне книжевноста. И не знам све. Значи книжевноста не згасна, напротив се распламса. Така е. Имаме хиперпродукција на книжевници. Но немаме читатели. Читатели се тежок момент. Многу малко и многу редки. И веќе почнуваме сите да се сведуваме она што е интересно на помали книги. Сите се трудиме да направиме помала книга да би била поблиска на читателите. Да. Е, сега, Гордана, кога ги спомнавме книгите, лична карта, легитимитет на писателот се неговите книги. Така и ти си автор на поголем број наслови, па јас сега малку ќе се обидам на брзина вака да ги покажам, да ги прочитам, бидејќи ја покажав само речникот на јужнословенската митологија, издание на три. Но, ова е твојата најнова книга, Дан када смо поели Бога, значи книга на српски јазик, понатаму... Има и на македонски. Да. Поред сега ќе ги спомнам сите наслови, што тука ги имам, иако не се тука сите твои книги. Не се. Оно страно ходочаще, значи уште една твоја книга, Тајната на 13-тиот знак, Аджилак кон оностраното, издание на 3, понатаму Очи пуне чипке, па Боја на безвремето, на Штрк, добро да се подсетиме на издавачката куќа Штрк,
Ovo je ušte jedno izdanje na knjigata Oči pune čipke. Последниот таласон, исто така издание на три. И тука имам уште два наслова. Зидање сунца, издание на книжевна задруга. Ја тоа го објавија, во тоа има в пример. Задруга. И еве е на македонски книгата, денот кога го изедовме Бога. Е сега, овдека ги наведов повеќето твои наслови, но ти исто така спомнав на почетокот од емисијата дека си и преведувач и имаш преведено повеќе изданија, како што се, например, Псевдо од Гојко Челебич, роман, издание на Штрк, Чаршиски муабети од Раде Јович, поезија, издание Книжевна младина Македонија, Куќа на мртвите мириси од Вида Огненович, роман, издание на три. Вида Огненович е една од најпознатите писателки во Србија. Ситничарница кај Сречната рака од Горан Петрович. Горан Петрович исто така беше водечки српски писател, за жал починат. Прсти на лудите очи од Рајко Васич, роман, објавен во Слово Љубиве во Скопје. И од македонски на српски. Макета, антологија на македонски јазик од Катица Ќулавкова. Веднаш да кажам, ова е една изворена книга од Катица. Јас бев премногу среќен и радосен што бев застапен во таа книга. Навистина е на многу убаво издание. Понатаму, Вештица, романот од Венко Андоновски. Мислам дека и Венко треба се гордее, а и ти, што го имаш преведено овој роман. Бајазит и Оливера, романот од Драги Михајловски, исто така во твој превод. С друге стране, раскази од Фросина Стојковска, твојата ќерка. И она што е сега битно, бака брзам, бидејќи полека се наближуваме кон крајот на емисијата, времето брзо лета, ти си член на Друштвото на писателите на Македонија, но исто така си член и на Удружење Книжевника Србија, член си на Матица Српска, со седиште во Нови Сад, но член си на Средоземната академија на писателите, исто така член си на повеќе меѓународни книжевни и културолошки асоцијации и редакции. Ти си председател на Српската заедница во Македонија во 2010 година. Иницијатор си и еден од раководителите на културното образование на проектот Даница, преку кој иницираш покренување на списание за деца и млади со исто име Даница, како и други проекти, а јас еднаш да кажам, дека бројни се твоите активности преку Сдруженијето Спона. И јас сум на вистина многу благодарен и среќен што ти неуморно, се разбира не самата, ти имаш и други соработници, меѓутоа индивидуално, на вистина имаш голем влог во приближувањето и не само приближувањето, туку и зацврстувањето на културните, книжевните и воопшто уметничките врски меѓу Македонија и Србија. Па еве вака ексклузивно за оваа емисија, има ли нешто што повторно, што викаат Србите, се крчка, се готви, се подготвува за во поскоро време, сега ќе дојдат летните одмори, меѓутоа за наесен, за кон крајот на годината, има ли некој проект во кој што си вклучена, во кој што веќе работиш и кој што треба еве вака да го најавиш и да го очекуваме? Значи, со Српска заедница, работам со Српска заедница, една тона проекти кои што ги реализираме, да. Многу се од образование, од сфера на образование и култура, посебно за оние наши деца што учат на српски, што се трудат да го очуваат српскиот јазик. А со Спона имам соработувано предходно кога се формираше, соработував на нивниот часопис, они почна еден интересен обид да направат еден културен центар. Меѓутоа, како што тоа бива, падови, подигања и слично секаде се случуваат. Сега имаме и Српски културен центар, кој што
е исклучително активен, кој што се најголемите активности, посебно од сфера на образование на помладите. Значи, тоа се факултативни шеми, каде што... Знаете, преобразовни систем, ние сите не треба да зборуваме српски, македонски или на која и да е од заедниците во Македонија. Образовен систем се сведе на дно. Ако нешто во оваа држава треба да се направи, тоа е да се вложи труд во обновување на нормален образовен систем и на нормално здравство, па после другите. Ние сме култура, ние можеме, можеме и малку да забавуваме во однос на тие, ако сакаме тие млади луѓе да ги очуваме кај нас и да не ни одат во странство и слично. Работиме многу реално, Христо. Тука се преводи, значи, ја имам една млада екипа, прекрасни луѓе кои што ми помагаат, меѓу нив секако Керка Фросина, да, која што има завршено книжевност. Добро, оди како, по твоите стапки, продолжува. А не баш, не баш. Она, она, да, она пишува фантастично, меѓутоа она се откажува од, не знам, некои своји лични причини. Или пишува сокриено, валјда еден ден тоа ќе го расветли. Така. Ама имаше фантастични теоретски текстови што ги работеше, критика, преведувач изузетен, имаше прилика да видиш, значи, да, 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 барата со Рима, успева, да, да, нешто што сметавме дека е невозможно да го, да го склопиме со Рима, она успеваше да ги направи. Так. Значи, малце и слухисти све. А, тука ми е Олгица Спирковска, сега Станковска беше. Има млади луѓи, Кате Шошко, значи тоа се луѓи кои што сакаат да работат, да преведуваат, да прават. Да те прашам, најдиректно, твоја нова книга е ова, ама да, сигурно подготвуваш и нешто друго. Да, да, роман. Роман? Роман, ми помина романот на Министерство за култура и малку сум врзана со тој рок. Добра. Го работам, значи во работна некоја верзија. Се надевам дека ќе го завршам во време на одморите. Добро. Е, сега, на крајот од емисијата имаме еден обичај. Нашите гости, учесници во емисијата, ни оставаат, одбери си една боја. Добро. Црната. Значи, името и презимето, по горниот дел, ни оставаат еден автограф, еден спомен, нешто што ние подоцна ќе го презентираме на една изложба на сите автори, учесници во емисијата во потрага по вистинскиот збор. Е, сега во долниот дел, овдека датумот, значи денеска е 17.6. јуни, може така, јуни. 2004 година, и во овој дел овдека една твоја мисла, една твоја порака. Порака за емисијата? Не мора за емисијата, воопшто. За литературата, за животот, за зборот, за вистината, за, за било што. Нешто што сакаш на овој бел лист со црни букви да биде твоја порака, која што ќе ја подпишеш. Барањето на зборот е процес копнеш игра која никој, никогаш, извинам, која никогаш не прекинува. Се трае и тече како времето, како, како луѓето. Браво, одлично. Подпишеш. Се согласувам и посебно ми се допадја тоа што го употреби зборот игра, бидејќи творештвото е пред се игра. Сакам и со рака да ти честитам за се досега што имаш направено и што
praviš i će praviš i vojidnina. Blagodaram za učestvo u tvojoj misiji. Pozvraćam isto tako, so bravo za to što praviš i se nadevam da kao ušteke pravime i zajedno. Blagodaram. Za da go napušta svoje to dalečno vreme i da zapova po beskraji kade što nekoga šmikoj ne znajem za pepelta i da zapova